Вештачката интелигенција или чет-ботови базирани на вештачка интелигенција се повеќе се користат како подршка за клиентите. За класична комуникација и одговарање на вообичаени прашања, вештачката интелигенција се покажа доста успешна, но технологијата се уште не е совршена и може да греши, а испаѓа и дека псуе. Тако случај е снимен со чет-ботот на компанијата DPD, кој бил наговорен од корисникот не само да псуе, туку и да ја критикува собствената компанија. Со години успешно користиме елементи на вештачка интелигенција во четот, соопшти од компанијата и потенцираа дека проблемот настанал откако системот бил надграден, изјавиле од DPD. Иако чет-ботот веднаш беше оневозможен, снимките од неговата комуникација со корисникот брзо се проширија на социјалните мрежи.